После првата хемофилтрација, дали веќе имаше покојниот сопруг позитивен тест на COVID-19? Не, после првата хемофилтрација имаше AIM тест веќе негативен. Немаше корона. Зошто беше опериран, од која диагноза? Вие пред јавниот обвинител сте ја кажале диагнозата Илеус? Да, точно докторката се јави и ми рече Мелита, се работи за Илеус. Тоа се неизини зборови. Знаете што е руптура на дебело црево? Знам. Дали е исто со Илеус? Не знам. Прашувам, дали проверувале дали е одобрена методата? Не. А дали имавте можност да проверите, например да се јавите во комисија за заразни болести, таму каде што вие поднесувавте пријави и многу често снимате емисии? Не сум имала потреба зошто. А дали знаете, дали се применувала и на други клиники хемофилтрацијата? Знаевме дека нигде не се применува, освен во Жан Митрев. Не сте виделе надписи дека се применува, например и во една друга приватна болница, Систина? И зошто не проверувавте? Немавме потреба. Дали имаше дилема од ваша страна за употреба на хемофилтрацијата? Да, имаше дилема затоа што знаевме дека е меч со две острици. Значи знаевте дека има и ризици. Да. Но сепак депониравте пари за хемофилтрација. Да. Дали со тоа што депониравте пари прифативте и ризик ако имал таков? Па ние не размислувавме на ризик. Не размислувавме дека може нешто да тргне на лошо. Кога ваш член на семејството, например сопругот ваш, донел одлука да се лекува во приватна болница, дали прифаќа лекувањето да го одредуваат докторите во таа болница или пак тој треба да им кажува како да го лекуваат? Да, во ред, така е, лекарите кажуваат. Дали во клиниката Жан Митрев, состојбите од COVID-19 ги лекува одредена медицинска специјалност на доктори, и дали знаете која? Да. Која? Инфектолози и пулмолози. А на интензивна нега дали ги лекуваат? На интензивна нега работат анестезиолози. Дали тие ги лекуваат исто и пред се? Да.